1941. Притаен како динамит, градот Прилеп ги преживуваше тешките денови на германо-бугарската окупација, која што под гасениците на круповиот челик ја газеше честа и правото на човешки живот на работниот народ. Стариот градски часовник ги одбројуваше мачните часови на поробените, но не и покорени луѓе. Сред голите карпи, пештера. Во неа првите партизани го приготвија планот за првата борбена акција. Од ова чешмиче, решени да ја примат борбата на која што ги повикуваше комунистичката партија на Југославија против окупаторот и против опортунистичкиот шарловизам, што сакаше да го спречи вооруженото востание во Македонија, првите партизани, под закрила на октомвриската беззвездена ноќ, тргнаа во напад. Едни кон затворот, а други кон врховниот господар, суд и джелат на градот. Полицейскиот участок. Првите гармотевици беа боен повик на востание. Тие му напомнаа на окупаторот дека македонскиот народ не е победен, како што не се победени ни другите народи на Југославија. година, величенствениот митинг во Востаничкиот Прилеп. 11. октомври значи победа на линијата на комунистичката партија на Југославија за вооружено востание во Македонија. Со овој ден почна да му гори под нозете на окупаторот. Денеска ние ја славиме 7 годишнината на вооруженото востание на нашиот народ во време на полн разгор на работниот елан кај нашите трудбеници во борбата за исполнување на задачите од Титовиот 5-годишен план. Од Менкова колиба, каде што 1941 партизаните од Куманово се приготвуваа за херојската борба со туѓинците, денес народот победник ја разорува безмеѓата црница, натопена со крвта на првоборците. Првите ослободени градови во Македонија. Кичево, 1943. Победничките партизански одреди минуваат низ ослободениот град. На 8 септември 1948 година беше откриена спомен плоча на зградата од каде што раководеше местниот комитет на комунистичката партија на Македонија. Дебар. По случај денот на ослободувањето на 8 септември беше откриена спомен плоча на младинскиот дом, каде што 1943 неколку партизани се одржаа против голема балистичка хорда. Урнатини, страшни сведоци на тогашните борби со германо-италијанската војска и нивните лакеи, джемовските балистички банди. Во Бањиштето, старо здание на Скопје, во чест на 11 октомври се организира изложба на народно-ослободителната борба. При отворањето на изложбата присуствуваа гости од сојузната влада и видни партиски државни раководители на Народна република Македонија. Изложбата ја отвори Страхил Гигов, еден од првоборците на нашиот народ. Секој детаљ на оваа изложба, оружје, макета, слика, песник или леток, е еден настан, едно судрување со непријателот, една незаборавна историја. Баесет и седми март 1941.
Срамно издаден од работен народ на Југославија, организиран и сплотен од комунистичката партија, со незапомнати демонстрации, барајки сојуз со СССР, го урна предателскиот пакт Мачек Цветковиќ Хитлер. Кога пукавичките генерали ја продадоа земјата, народите на Југославија уште повеќе ја осетија снагата и љубовта на својата партија, прифаќајќи го прогласот за оружена борба против окупаторот. Од политичкото и војно раководство на комунистичката партија на Југославија начело со другарот Тито. Главниот штаб на Македонија начело со другарот Лазо Колишевски беше формиран уште во 1941 година. На првите востанички акции окупаторот одговори со зверства и невиден терор. Испробаните методи на Кукастиот крст и цар Борисовскиот граблив лев не го спречи нашиот народ масовно да се организира во борбен фронт. Во селото Сливово, Охридско, беше формирана првата македонско-косовска ударна бригада. Тогаш на овој плоштад зборуваше делегатот на Врховниот штаб на нов и пој Светозар Буквановиќ Темпо, а денес овде се живее со нов задружен живот. Селото го преобразува својот лик. Црвена вода. Овде се наводјаше главниот штаб на нов и пој за Македонија во 1943 година, од каде што раководеше со своите оперативни единици, нанесувајќи му на окупаторот се поголеми удари. Во ова село беше издаден манифестот на главниот штаб, упатен до македонците и малцинствата од Македонија, повикувајќи ги на масова борба со окупаторот. Како одговор на тој манифест, народот масово се дигна на борба и секое капче на Караорман, Козјак, Кожув, Пјачковица и други наши планини стана партизанска касарна, секоја чука, бункер. Се раѓаше нашата татковина по цена на илјади жртви, меѓу кои што и народните херои Страшо Пимџур, Стив Наумов, Орце Николов, Кузман Јосиповски, Цветан Димов, Мирче Ацев и Христијан Тодоровски. Во мајската офанзива нашите борци, задавајќи му смртни удари на непријателот, преминаа во Егејска Македонија и пак низ борби се вратија назад, оставајќи зад себе пат од над 900 километри. А како резултат на тие борби, на Чупино брдо победоносно затрепете знамето на Третата македонска ударна бригада. Резултатите од неколку годишната борба беа налице. На Илинден 1944 година во Прохор Пчински се формира Асном, се прогласи македонската државност. Утрени се темелите на македонската федерална држава во нова демократска федеративна Југославија, плод на заедничката борба со народите на Југославија, а под раководството на комунистичката партија на Југославија начело со бесмртниот Тито. И народот на Пиринска и Егејска Македонија се дигна на востание против долгогодишното робство. Од ден на ден слободната територија се повеќе растеше. Горно Врановци, едно од упориштата на нашата борба, се приготви планот за последните удари и за ослободување на цела Македонија. Овде беше главниот штаб на Македонија. Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија беше во оваа зграда. Зградата на Асном. Првата партизанска болница. Печатницата Гоце Делче. Во оваа куќурка се печатеа разни партиски брошури и првиот број на весникот Нова Македонија. Македонија беше ослободена.
15-тиот македонски корпус како дел од југословенската армија тргна да придонесе за ослободувањето на општата татковина Титова Југославија. Кај Илинце и Товарник 15-тиот македонски корпус го проби Сремскиот фронт. Ете ги елитните солдатски трупи на берлинскиот надчовек. Со светкавична брзина напредуваа нашите трупи. Тие на своите оружја ги запишаа и мињата Товарник, Врполје, Стриживојно, Славонска Пожега и Винковци. Непријателот претрпе страшни удари. Прогонуван кон змијската седалка Берлин, беше исфрлен отаде нашите граници. Југославија беше ослободена. 15-тиот македонски корпус, како победник, се врати во Македонија, која што беше разурната и опустошена од окупаторот. Некогаш топлите огништа, зданијата, мостовите и железниците чекаа на првите градители. Тешките пушкомитралези и другото бојно оружје беа заменети со лопати и копачи. Како во војната, така и сега, народот го прими повикот на Комунистичката партија на Југославија за обнова и изградба на својата земја. На 11 октомври, најсветлиот датум во историјата на македонскиот народ, во сите поголеми центри во внатрешноста на нашата република се отворија земјоделски изложби на кои што учествуваа со своји производи државните стопанства и трудовите земјоделски задруги, борци за високи приноси. Нашата република се одликува со одлични услови за одгледување на низа индустријски култури. Производството на памук е многу порентабилно за земјоделските производители од другите земјоделски култури и затоа освојува се нови и нови поврвнини. Новите економски односи што ги создаде нашата народна револуција ја укинаа крвопијската експлоатација над луѓето. Нашите трудбеници, раководени од партијата и Тито, го примија петгодишниот план како свое народно дело и смело стапија во борба за изградба на социализам. Земјоделската изложба во Прилеп важно место завзеде тутуновата култура. Маса тутунопроизводители минаа низ овој павилјон, интересувајќи се за новите видови тутун и новиот начин на манипулација. Сојузниот тутунски институт во Прилеп придонесе за планското унапредување на одгледувањето на тутунот, а особено во подобрувањето на неговиот квалитет. Селанецот се запознава со својот нов помошник, полската машина. Дарвеното рало и српот се повеќе се губат, истиснати од железни плугови, трактори, сеалки, прашачки, вршачки и жнејачки. И краварството си добива видно место во нашиот петгодишен план. По нашите државни и градски стопанства на модерен начин се одгледуваат расни крави, кои што даваат поголема количина млеко. После национализацијата на крупните сточарски поседи, во нашите државни фарми сточарството нагло се развива. Свињогојството во нашата република брзо напредува. Славата на националниот празник 11 октомври беше проследена со отворање на првите народни панаѓури во сите поголеми центри во нашата република, што побуди голем интерес кај населението од градовите и селата. Своите богати производи на панаѓурите учествуваа
Државните трговски предпријатија, градските трговски предпријатија, народните магазини, околиските задружни сојузи, инвалидските сојузно-трговски предпријатија, угостителските предпријатија и други занаетски производителни задруги. Из многу курсеви се оспособија безброј нови трговски кадри, способни да раководат со трговијата во служба на трудбениците од градот и селото. Како на ретко која стопанска гранка, обштествено-економските промени што настанаа во нашата земја од народната револуција, на трговијата и поставија многу тешки и сериозни задачи. Уште во деновите на обновувањето на урнатините од војната, почна да се создава новиот социјалистички тип на трговија, која што исцело се стави во служба на народот. Во изминатата 1948 година, особено е голем растежот на социјалистичката трговија. Таа се заложи и за успешното спроведување на двата нови системи за тргување, систем на слободни и сврзани цени. Октомвриските панаѓори, организирани во 9 поголеми градови на нашата република, го потврдија уште еднаш преимуќството на нашата социјалистичка трговија над старата капиталистичка. Рамките на неделата на книгата и прославата на 11 октомври во просториите на училиштето Гоце Делчев во Скопје се отвори изложба на книги. Изложбата ја прикажа целокупната издавачка дејност во Федеративна Народна Република Југославија. Големиот број на издадени книги јасно покажува дека потребата за добра книга кај широките народни маси далеку отишла напред. Народната револуција придонесе стотици и стотици изданија на марксизмот, ленинизмот, советската и наша литература, светските класици, списанија и брошури на сите јазици на југословенските народи да станат достапни за секој граѓанин на Федеративна Народна Република Југославија. Македонскиот народ, порано национално угнетуван, немаше можност да создава своја национална култура,